Секторот за внатрешни работи од Битола поднесе кривична пријава против шест физички лица од Прилеп, Крушево, Скопје, Битола и Велес, како и против две правни лица, Прлица Доел Прилеп и Дејо Интернационал Доел Скопје, поради постоење основи на сомнение за сторено кривично дело перење пари. Од Министерството за внатрешни работи информираа дека пријавениот ИК во својство на прв основач и управител на фирмата Прлица Доел Прилеп, заедно со ЈХ, сопственик на фирма што се занимава со трговија на огревно дрво од Крушево, во првиот квартал на оваа година склучиле договор за продажба на огревно дрво помеѓу фирмата Прлица од Прилеп како продавач и Синдикалната организација на Фени индустрија од Кавадарци како купувач. Со договорот продавачот се обврзал да испорача 2800 кубни метри дабови дрва од прва класа и 700 кубни метри бука прва класа, а купувачот се обврзал да плаќа редовно на шест еднакви месечни рати. Паричните средства за првите три рати, кои биле уплаќани на жиро сметката на прво пријавената фирма, биле веднаш извлекувани паралелно со нивниот прием и без какво било реално покритие дека фирмата имала некакво работење. Фирмата немала никакво работење пред и по договорот со Синдикалната организација на Фени индустрии, немала никакви средства за работа, ниту склучени договори за набавка на огревно дрво. Исто така, прво пријавената фирма немала деловни односи со второ пријавената фирма, Дејо Интернационал од Скопје, преку која противправно биле извлечени парични средства од втората рата, извршена од Синдикалната организација на Фени индустрии Кавадарци. По исплатените три рати на сметка на Доел Прлица, во висина од 3.650.000 денари, продавачот на 13 мај годинава го известил Синдикатот на Фени дека не е во можност да ги обезбеди договорените количества огревни дрва. Пријавените лица, ИК, ЈХ, како и ДБ, сопственик на второ пријавената фирма, НД, управител во прво пријавената фирма, ГН во својство на книговодител на пријавените фирми, но и на фирмата од Крушево, и СД, пензионер што ја ставил својата лична трансакциска сметка во функција на противправните активности, имале цел со вршење трансакции да се извлечат паричните средства од сметката на Прлица Доел Прилеп, а прибавени од договорот за набавка на огревни дрва, и да се прикрие патот по нивното подигнување. Од страна на Фени индустри во Основното јавно обвинителство Велес поведен бил судски спор, пријавените, секој во својот домен, примиле и вршиле пренос на парични средства со цел да ги прикажат трансакциите помеѓу себе како тековни активности на фирмата Прлица Доел Прилеп. На таков начин извлекле и противправно присвоиле парични средства во вкупен износ од 3.650.000 денари.